Небото над Малешевијата е повторно чисто. Иако повеќе од 24 часа нема никаков пламен, екипи се уште се на терен за да ги контролираат кризните подрачја. Огнената стихија што 9 дена беснееше низ најубавиот предел во истокот направи непроценлива штета. Според првичните проценки изгоре околу 5000 хектари борова шума, некоја од нив постара и 50 години. Утре комисија составена од неколку државни институции излегува на терен за да ја утврди реалната состојба. Што се однесува до материјалното, она што граѓаните го изгубија во огнот и не е толку големо во однос на шумскиот фонд. Во Делчево изгорени се 9 објекти, а во Берово неколку плевни. Епска борба против огнената стихија се водеше над Беровско, Бодинарци, Делчевското село Нов Истевник. Огнената стихија им се закануваше на Умлена, Мачево, Трботивиште и Разловци. Огнената стихија почна да кулминира од 4 август, 2 дена по појавувањето на првите пламени јазици на Беја Степе, место каде што се сврзуваат трите општини – Пехчево, Берово и Делчево. Луѓето беа во паника, пламените јазици високи по 20-30 метра голтаа се пред себе. Лекови, делови, луѓе, храна, се што можеме да им помогнеме, цела Малешевија мобилизира, бидејќи малешевските дробови отидоа. Така да секој треба да жали сега. Еве гледате на кое место сум и што доживувам, нема зборови. Многу сум зборувал, многу сум ова неописливо. Екипи од Србија, Австрија, Бугарија, Словенија, заедно со македонските служби и местното население даваа надчовечки напори за да се сопре стихијата. Не може горе да соди. Има вода. Горе не може да соди. Нема одење више. Може, одење може само од кај Негрево горе да се сече над шумата. Одење веќе нема, само евакуација на населението и копање ровови околу селата, колку е можно да се спасе. Пожарот е испуштен од контрола веќе. Огнот на Баја Степе паралелно се разгоре со пожарот во Кочани. Пламените јазици му се закануваа на градот, а постоеше опасност да ги зафати и првите куќи во село Тракање. Малешевци реагираат, доколку сериозно се сватеше пожарот на Баја Степе и премиерот од Кочани веднаш се упатеше кон нивниот регион. Стихијата навремено ќе беше локализирана.